дами и господа, започнува програмата Гласот на народот со Слободан Томич. Интеракција 100%. Кажете си се што ви лежи на срцето и тежи на душата. Тука сме да ви помогнеме. Ексклузивни теми, соговорници кои нема да одбегнат со одговори на вашите прашања, коментари или критики. Постоиме за вас. Гласот на народот е клучот на демократијата. Гласот на народот со Слободан Томич во живо. Вечери, добро дојдовте, почитувани, добро дојдовте во Гласот на народот. Еве, предизвик ми е што би сакал да ве поздравим, посакам за многу годин денешен празник, рождествено Пресвета Богородица. Чест и задоволство ми е да ја ве поздравам свој поздрав. Реков дека и си дадов збор, дека ќе му посветам внимание на социјалниот живот на македонскиот граѓанин и породи по државјанство, имајќи факт дека ние сме држава по Устав и по дефиниција социјална држава, но тоа само како збор, како флоскула, како фраза напишана на хартија, на маса. Политичките субјекти никако да го разберат кој да е, од која политичка партија. Меѓутоа, ако се прави на дигресија, има разлика. Особено ако спомнам дека актуелната политичка провиденција, која по дефиниција е социјалдемократска, треба најмногу да помисли да се грижи за работничките права и за социјалата. Третата власт е судската власт. Како стожер на државата, треба секогаш да биде најзаштитена, најобезбедена, за да го заштити интересот и правата на граѓаните. И да не биде со лепливи прсти и со партиски патокаси. Тоа зборам од причина, бидејќи за жал, се тоа што го зборам е во спротивна насока. Имаме партизирано судство, исто така, луѓето кои се протагонисти во едно мој столб, си ја вршат таа работа по диктат, секоја честна исключуваци, но кој мисли и размислува за судската служба? Тоа се армија луѓе, без кои судиите ќе престуваат сами, осамин или ќе престуваат ед вид one man show или one woman show. Каков шо ни приредува власта се гледа, а тоа е дека не го слуша гласот на судските службеници, а јас само додадов во најавата судовите без судска служба. Затоа, почитувани, ја поканив председателот на независниот кандидат, може би ќе станете независни синдикат, Јасмина Величкова, на судската администрација на Република Македонија. Добро вечер и добро дојдовте. Добро вечер, благодарам на поканата. И прво да ви исправам ако може. Ево. Значи судската власт не е трета власт, судската власт е една од трите власти.
Јас таки ги редам, бидејќи ќе речам... Па тогаш трета може би власт... трета да биде извршна, значи судската власт е една од трите власти. Рековме дека сепак и извршна се, да не, да. Не ше објаснуваме, не, извршната ги поставува така, и така така. Не, така да не перцепират сите граѓани с колко... другите две власти, дека ние сме една од трите власти. Така нека биде. Но еве да ја замолам режијата со еден джингл и се враќам во студиото. Ќе имаме уште еден соговорник, а тој ќе биде по телефон, под председателот на вашиот синдикат. Одиме со джингл и се враќаме во студиото, кога ја очекувам госпоѓата Рената Ѓорѓиевска, подпредседател на Сдруженијето на судската администрација на Македонија. Останете со нас. Гласот на народот со Слободан Томич. Гледајте ме. Или законодавната. Жива емисија во секој случај. Сакам да ја поканам госпоѓата Рената Ѓорѓиевска. Ќе ми дозволите во секој случај. Дали се слушаме? Госпоѓа Ѓорѓиевска? Ало? Но како и да е, верам дека ќе имаме за некоја секунда, некоја минута. Колку е бројката на незадоволни судските служби? Значи, бројката е огромна, односно, да се надоврзам на, на вашиот контекст во почетокот што го најавивте, ние во судската служба сме 2080 вработени, што значи 20... На ниво на Македонија. На ниво на цела Македонија. Што значи 20% се суди, 80% се судска служба. Значи, судиите не можат да делуваат, да извршуваат својата работа, ако не е судската служба. Се надам, бидејќи една од најактивните речи си 6 месеци, вие сте активни и си го барате правото на сонесно што е најдемократски, меѓутоа од другата страна ехото не е возопримено, да речам, имаме само едно насочен сообраќај. Господја Рената, еве, првото прашање што го поставив на вашата колешка, госпоѓата Јасмина, е тоа каква е бројката... Колкава е бројката на незадоволни од судските служби и вие ќе ми додадете да слушаме предсходно госпоѓата Јасмина, поверете. Многу лошо ме слушам, значи прекинато ве слушам. Да продолжам. Па добро, тоа режијата ќе вас постави добар линк со вас, да продолжите. Значи, незадоволството е огромно, односно, сите вработени, 2080 вработени во судската служба излегуваат секојдневно на протест, имено, нашиот револт започна во март 2023 година, откако престанаа да ни бидат исплаќани додатоците во плата, односно, откако беа изгласани оние 78% за функционерите. Што значи, од тој месец повеќе нас не ни се исплаќаа додатоците за плата и ние имаме помала плата сите вработени во судската служба. Колку беа тие додатоци? Па беа од 10, 15, 20%, 25% месечно. Што значи, 4-5 илјади денари месечно на секој службеник. Ние останавме покуси за тие средства, додека функционерите добија 78%. Имено, револтот подоцна прерасна поголем откако сојузот на синдикати се согласи за тие срамни 10% покачување на плата на службениците и администрацијата, а имено 20.000 денари е плата, значи 2.000 денари да склучат и да подпишат соработка и таков срамен чин, ние како синдикат не учествувавме, не бевме поканети, се спротиставиме веднаш откако беше изгласаното. Рекол дека методологија ќе има, дека тоа нема да биде само 10, ќе расте, тоа ќе расте, расте. Така, значи, тоа не е точно. Од причини што, еве, гледаме, веќе и во ССМ, и во УПОС, кој го подпиша тој договор, почна да расте револтот на нивното членство и веќе тие почна најавуваат протести и штрајкови. Имено, веќе барат членовите на УПОС и на другите синдикати да се приклучат кон нашето движење. Ги им благодарам за тоа, ги охрабрувам, сите членови ни се добронамерни и сите грешки може да се исправат. Сите грешиме, луѓе сме, така да и они кога сгрешиле, ние им опростуваме, за тоа да продолжиме понатаму. Нашите барања на сите вработени во цела судска служба се.
покачување на плата на судската служба и тоа покачување за 78% од минималната плата на судската служба. Значи, не е тоа 78% како за функционерите на тие илјадници, илјада, 2000 бројка, да. Од нивната плата добија плюс 1500 евра. Ние бараме од минималната, 20.000 динари, покачување за 78%. И нашите додатоци, кои до март ни беа исплакени, односно 35% додаток на плата за судските службеници, да, ни се вратат. Имено, во Закона за судски буџет, во член 4 е предвидено дека, заради функционирање на судската власт, се утврдува износ од најмалку 0,8% од бруто домашниот производ. Значи, ние тој процент 0,8% никогаш не сме го добиле. Со години наназад судската власт и судиите се оштетени од неисплаќање на 0,8% од бруто домашниот производ. Во случај на ребаланс на буџетот на РМ, законот тврди дека не може да се намалуваат средствата наменети за финансирање на судската власт. Еве каде е проблемот? Проблемот е лоциран. До сега сите судови ќе беа реновирани, сите судии задоволни со своите плати и сите вработени, односно судската служба, ќе беше задоволена доколку овој 0,8% од бруто домашниот производ ни беше исплатен. А Министерството за финансии од овие 0,8% само 0,3% одвоило за правосудството. После нашите протести, првите протести, ги повикавме новинарите да истражат и веднаш се објави, односно Државниот завод за ревизија излезе со став дека тие средства што биле наменети за правосудството минатата година се слееле во владата и во Министерството за транспорт и врски, дел, поголем дел, ги пренамениле. Ние прашуваме, значи, како е можно кога ние имаме огромна потреба од реновирање судници, зголемени плати, значи потреба на нови вработувања, унапредувања, судството е на дното, они да пренамануваат без наше согласност, односно согласност на судски буџет, и ние имаме проекти, и ние имаме цел каде да се потрошат тие пари. И потреба, нашите барања се оправдани. Тоа сакам да го разбере народот, прво е гласот на народот емисијата, а потоа и ресорните министерства. Кој е диспаритетот, ако е, значи, имам, ја имам ли нашата соговорничка? Дали би можела... Да додадете, повелете. Повелете. Ало? Да, ве слушаме, повелете. Во овој контекст би сакала да кажам, значи да не сватат надлежните погрешно. Ние не сме за тоа што дали било пренамена, дали толку средства биле одделени и па ни биле земени. Значи, работата е што имаме системски грешки во начинот на регулирање на тие средства или, односно, законски регулативи на кој начин ја прави судската власт зависна од извршната власт. Тоа значи дека тие средства што биле законски предвидени 0,6%, значи да, тие се максимумот, меѓутоа не смеело да се дозволи да имаме пренамена или земање од судските пари кои веќе биле предвидени во буџетот, во судскиот буџет. Тоа е нашиот, да кажам, неправдата што се случила спрема судската власт. Меѓутоа, значи, платите на судиите не се загрозени, туку се не загрозени нашите плати и додатоци кои не ги представаат да не ги исплаќаат од месец март 2023 година. Колку е диспаритетот меѓу вас и судиите? Значи, разликата... Разликата, да. Разликата во месец февруари, значи пред исплаќање на зголемените плати за 78%, еве да кажеме најниската плата што била во основните судови G4 категорија, значи била 20 збориме за бруто 28.798 денари. Додека во спрема судијата исплатена плата била 39.210. 1:6 е разликата, да. Многу ги помажува. Значи, тоа бруто и придонесете се април месец, да. Имаме разлика во плата, значи G4 спрема судија има разлика 66.686 денари.
Значи службеник, судија, разликата е 66.000. Или со врховен судија, разликата е 85.207 денари. Па доаѓа однос 1:6. Да. Ќе додадете? Да. Да, сакам да додадам дека ние немавме никакво покачување, она што тврди министерот од Министерството на финансии дека сме имале покачување оваа година. Ние воопшто немавме покачување, 5 години веќе немаме покачување, освен тоа нивелирање на платите што сите го добија од 18 до 20.000 денари. Што значи 1:6 е разлика во плата, меѓутоа тука е друг проблем. Поради одлив на многу вработен кадар, многу отидоа во пензија, Министерството на финансии не одобрува средства за нови примања. Многу и сами напуштија заради малите плати. Доведени сме до ситуација каде што еден службеник работи со четворица суди во кривичен суд, во граѓански суд еден службеник со 6 суди, во судовите помали што се, бидејќи немаат кадар, еден службеник со 8 суди. Замислете дали може тој службеник функционално да постигне, дали ќе биде тоа квалитетно изведена процедура од пресудата, од како се експедитира и сето тоа понатаму, и какво е тоа судство ако еден зима 6 пати повисока плата од нас. Ај кажете ми категориите на вработени во вашите служби. Што има? Од како почнува? Тука и нас има прво, значи има и техничка служба. Значи техничката служба нема ни додатоци. Имаме судска полиција, имаме записничари, тоа се во Г категорија, имаме службеници, стручни соработници, советници и секако администраторот на судот. Значи сите овие што ги набројите, тие се тргнати и не се испоштувани нивните барања и очекувања. Ниеден од нив, значи сите вкупно сме 2080, значи никој не добил 5 години покачување на плата. 5 години тогаш беше министер, да почнеме, за кој беше првиот министер? Па ние првен беше министерот господин Маричич, па госпоѓата професорка Рената Десковска и професорот Тупанчевски. Да. И секој ниту еден од нив не... Да, ние како синдикат, скоро секој месец имавме средби со сите ресорни министерства, односно нашето министерство за правда. И како е причека? Со сите министри до сега, значи имавме прием добар, меѓутоа немавме решение. Односно, за нашите барања, за покачување на плати, за нови вработувања, за унапредување, за решавање на стручните соработници да има квота за влез во Академијата за суди. Со ниједен министер не најдовме решение. Каде е пречката? Како е фидбекот? Пречката е секогаш ни дава надеж дека еве сега ќе отвориме нов закон. Еве, јас учествувам во тој нов закон, ќе оформиме нов закон за судска служба. Откако почнуваме со законот, тој се одоговлекува, никако крај да има законот, па после тоа ние кога ќе го завршиме работното тело, оди во собранија видно измене тој закон. Новиот министер воопшто по неколку дописи, неколку барања воопшто и не наоѓа слуг да не прими. Новиот министер за правда. Лога. Да, господинот Лога. А министерот за финансии бевме повикани, бевме примени од негови представници кои се одговорни за буџетот за судството и по наше барање да си добиеме овие наши барања за 78% од плата и 35% додатоци на плата, со овие пренамени на буџетот, неизвестија дека не можат сега да ни излезат во пресред, бидејќи оваа пренамена е за други нивни планирани проекти, така да ни понудија само да размислиме ако можат да издвојат средства за еден месец додаток од 10 до 15%. 10% е 2000 денари, значи ние не сме просјаци. Ние не бараме милостиња, ние си ги бараме нашите средства. Односно, со овие 0,8% што не ги земала владата и Министерството на финансии, односно што ги пренамениле, ние би ги покриле сите наши потреби за сите вработени и за сите судови што треба да се реновираат и сите судии да добија додатоци. Госпоѓа Ѓорѓиевска, што би додале вие нова? Јас би додала дека да, закони треба да се донесат во смисол за самостојна судска власт, треба да се донесе нов закон за судски буџет и тогаш судскиот совет ќе може сам или судско буџетскиот совет ќе може сам пред собранија да си ги брани и да бара пари директно од буџетот на државата. Во моментот мислам може да се донесе брзо решение. Веќе две години владата нема донесена одлука за зголемување на вредноста на бодот.
тоа може да го направи веднаш. И на тој начин платите на судската служба може да се зголемат. Воедно за самостојност на, на судската власт, како што спомна колешката, значи не е само закон за судска служба, туку најбитно е самостојноста, финансиската самостојност на власта, на судската власт. А тоа ќе се постигне само со самостоен буџет. Дали некој од судиите ви даде поддршка? Да, секако за поддршка им благодариме повторно, бидејќи сите судини дадоа поддршка. Тој ланец што заедно го одржиме, една алка ако се скине, значи нема да биде функционално судството. Тие и ние сме заедно секој ден во судница, работно, имаме норми по 120 норма, прекршоци, 40 кривични или како и да е малолетници. Значи имаме поддршка дури во некои судии, гледаме преголеми, жалиме дека земаме толкава мала плата, а толку работиме, како да ви кажам сега веќе. Значи да. Добивме поддршка исто и од председателот на судскиот совет. Минато пред некој ден Сашо Гергиевски. Да, Сашо. Имаме некои инсерти, мислам дека режијата да. Може. Исто да така, да, исто така од адвокатите. Меѓутоа идеме понатаму, добивме поддршка од Европската конфедерација на синдикати. Тоа е огромна. Тоа беше прашање до дали се обративте за помош? Да, се обративме за помош на меѓународно ниво, да. Со САДО и со државната, мислам, синдикатот на правосудство, ја добивме таа поддршка, многу ни значи. И им благодариме, од понеделник ќе има ќе ви доставиме и како Европската конфедерација смета и дава поддршка за ефикасно судство, односно за големување на платите. Господи Јасмина, да бидам искрен, жалам што тоа веќе јавно мислење и оценка дека граѓанството не му верува на судскиот систем. И кога ова ќе го слушне, колку ќе биде после процентот, бидејќи сега е бројката 1-2. Така, да, тоа и ние сега излеговме во јавност и сакам и ви благодариме на вас, медиумите, што дозволивте да ги известиме граѓаните колку ни е нашата плата, колкав е нашиот труд за сите предмети, бидејќи од страна граѓаните не знае реалноста во судството. Значи, ние сакаме европски живот во Европа, сакаме европски плати, меѓутоа, еве Косово, да кажам, значи, судија во Косово зима 3000 евра. Како е паритетот со другите... Да спомнам, да, спомнам Косово, Босна и Црна Гора. Судија зима 3000 евра плата, стручен соработник 1500 евра, помлад стручен соработник 1200 евра, службеник 1000 евра. Кај нас службеник 20000 денари, стручен соработник 28000 денари. Значи, колку не претрка соседните земји? Видовме една организирана група, мислам, демонстранти или како да речам протестанти, пардон, кои дефинитивно си го бараат своето право преку искажан начин на артикулација преку на улицата. Така. Ме подсети ова, верујте, без никаква малициозност и јас се сочувствувам со вас во целост и затоа ми беше задоволство што започнав како автор на ова емисија со мојата нашата телевизија Вистел, вистинска телевизија, да му дадеме акцент на социјалната заштита на граѓаните на Република Македонија, бидејќи и вака не се живе. Слушаме од сите страни, ги имавме пензионерите, ги имавме представниците на медицинарите, на здравствените работници. Секаде се слуша тој лелек, тој пискот, тие пескотници, бидејќи не може да обстојуваат, не може да екзистираат во ова невреме така. На покачување на цените на храна и за живот се тоа на... Дали, еве, компаративно, ако гледам, имаме на шарена револуција, ја чечам, ова е социјална револуција. Дали светот треба малце исто да алармира и да малце акцентира? И колку, како ќе се одрази, завршувам, и во извештајот за Македонија, во напредокот кон Европската унија, за кој ние секој се одираме гради? Токму така, за тоа треба да размислат и ресорните министерства, докаде ќе можат вака да постапуваат кога на... Тоа е нивна дискредитација во секој случај. Нивна, така, точно, за тоа и ние побаравме помош од Европската конфедерација на синдикати. Да знаците... Наред се среднете господинот Гир, кој еве денеска кажа, господја Джорджиевска, ве молам, уклучувајте се вие, видејќи да не ме повикам нон-стоп, вие додадете, упаднете во... И сакам да, да уште нешто... Господинот Гир денеска даде силна оценка, негативна, так. Дека мора да се работи на владење на правото. А ние немаме тука. Во владење на правото во кршење на човековите така права. Е.
Точно. Значи, нашата борба, односно нашите барања се оправдени, затоа што од судскиот, од судските судови низ цела Македонија се влеваат многу пари во буџетот на Република Македонија и во судскиот буџет. Имено само од кривичен суд сакам да напоменам, еве од нашиот основен кривичен суд, добро, парични казни во сите одели правосилни во 2022 година се во евро, така? Во денари, 113 милиони 530 илјади денари. Само за еден суд. Каде се сите судови во Македонија? Значи, уверенија во 2022 година 16 милиони 205 илјади денари. Вкупно 129 милиони 735 илјади денари. Значи, кај нас паѓаат и конфискациите на имот. Само од патнички моторни возила 91 се слеале огромна сума на пари, бидејќи тоа се све луксузни автомобили, товарни моторни возила 17. И од 1.1. оваа година до 18.9.2023 година, само за неколку месеци, уплатени се скоро 14 милиони денари на сметка на основен кривичен суд. Огромна сума пари. Огромна, кога би зарачунале за сите судови низ цела Македонија. А дури овие 0,8% се малку што треба да ни ги додели Министерството за финанси, затоа што судовите го полнат буџетот. Да, госпоѓа Ѓорѓиевска, тука сме уште? Добро. Почитувани, го имаме телефонот во Аголот. Да, сакав да кажам. Да, повелете, продолжите. Да. Револтирани сите вработени... Вече го имаме адвокатот, мислам дека е. Така. Добро вечер, повелете. Добро вечер. Добро вечер. Господине Даути. Да. Кој е вашиот став? Кој е, како го дефинирате статусот на судските служби и нивниот револт и нивните барања што се во секој случај оправдани? 6 месеци се на улица и барат да бидат обештетени за сите овие сите средства кои беа пренаменети, а се дефинирани на нивна адреса. Ве молам. Господине, ви благодарам за сето ова што сте го земале како ангажман за судските службеници и службеници од страна на обителството. Јас како граѓанин и како адвокат можам да кажам дека вистината се знае. Како граѓанин треба и мора да се солидаризираме со нив. Пред се работодавецот да не им мисли лошото, туку да биде до нив, затоа што никој не може без нив. А најмалку ние како граѓани. А при тоа зголемувањето треба да е од напред одредена во буџетот. Тоа што треба да биде одредена, тоа неопходно треба да биде и одобрено од страна на работодавецот. Така. Секој смета дека заслужува повисока плата. Па и работодавецот на судските службеници, кој неопходно треба да се солидаризира со нив, во овој момент на самите преговори што ги има судските службеници заедно со синдикатите и сите други останати институции, преговорите треба да бидат во нивна полза. Они имат навистина напорна работа. Затоа треба да им се помага на нив. Не само со вакви ситуации и протести. Туку ние сите треба да излегуваме на протести, сите треба да излегуваме на штрајк, поготово ние како граѓани кои се соочуваме со нив секој ден. Ние им кратиме одреден број права на судските работници, кои им се загарантирани со уставот и со закон. Не смееме да го користиме личниот живот како аргумент. Единствено нешто што треба да се дискутира за време на овој разговор е вредноста на судските и обвинителските службеници. Мора да има некоја стратегија. Државата не треба да ги навредува со тоа што сметам како граѓанин и како адвокат, уште еднаш повторувам, да не ги сметаме нив за жртви и противници. Туку јас имам друг став за тоа што се соочуваме со нивното его, која е кршлива. Ало? Да, ве слушаме. Интересна изјава, интересна поддршка, во секој случај за да. Даути. Благодарам многу и ве очекувам една од моите емисии, ќе имаме иста таква дискусија за околосудството.
Почитувани исто така, влаголот е телефонот, ве повикувам со ваши размислувања, ваши предлози, ваши коментари, ваши видувања за се тоа што се случува во судскиот систем и секако неправдата кон судските служби кои се, како што спомна господин Даути, адвокатот, дека се обесправени и е нарушено нивното его смисло зборот, тие се главниот чинител и двигател во самиот судски процес. Без нив, ја ви сум ви реков дека тоа ќе биде како еден празен однеден суди или, велам се, пошегов one man show. Значи, како би се однесол во процесот на едно судење и така натаму. Реков дека создадовте голема заинтересираност, да бидам искрен кај граѓаните, ве поддржуваат без куртуазно со тоа што има кај вас една континуирана енергија и динамика. Не паѓа тоа. Што ви тера? Што ви дава мотив да ја држите таа во будна состојба, таа трезвост? Па највеќе мотив ни даваат нашите деца. Кога дома ќе не можеме да им обезбедиме нов велосипед, нови патики, да им платиме спорт, што поминатото не беше така. Сите активности се беше подмирено од родителите сега. Значи најголемата болка е што ние, судската служба, станавме како просјаци, со тие збори ќе кажам. Немаме достоинствени плати, немаме... имаме уште елан да се бориме и да работиме, и работиме. Ние, иако протестираме, повторно си сакате работата. Си ја сакаме. Колку време имате пауза на тој протест? Гледам, колку 2 часа или колку сте имате? Протестот трае 2 часа секој ден. Меѓутоа имаме и маршови, протестни маршови кои траат по неколку часови, така да и за наредна недела најуваме голем марш, ќе бидете поканети како ТВ. И ние нема да одстапиме. Се додека не ни се исполнат нашите барања, ќе останеме пред судовите. Да. Се надам дека ќе имам гледачи на линија, очекувам исто поддршка и од други представници на судската власт. Тука се обвинители, суди, адвокати. Ќе биде задоволство да имам некои од нив исто во вечерашното издание. Знаете зашто правиме една дигресија, една заедничка стратегија, се тоа? Многу е грозна сликата за државата, визави се ова што ни се случува, наметнувања вакви, онакви предлози, притисоци, користење на напознатата римска девите, тимпера, растави па владај, нема слух власта. Некој ќе ми рече, знаете што, не ја тере водата на воденицата на некоја политичка партија, ја не гледам, ја гледам партијата Народ, партијата е Македонија. Така. Партијата Македонија дожива страмен чин на дискредитација. Да, точно. Така е и ние никако политички не сме обоени и не сакаме да бидеме судската служба. Дали има политичка позадина, ве молам? Воопшто. Значи, судските службени се сите чесни, вредни луѓе кои сакаат само да имаат достоинствени плати и да ги оставите да работите, како и до сега што работат. Со овие мали плати, ако бидат и достоинствено, значи, да има достоинствени плати, па тие, не знам, мислам, колку е по-квалитетно судство може да имаме ако имаме достоинствени плати. Во однос на политиката, политиката им оставаме на политичарите. Ние никогаш и не сме биле политички обоени, така да тоа, мислам, дека треба да го тргнеме на страна. Тие 78% создада голема температура не само кај вас, кај сите, вклучувајќи така. И пензионерите, да бидам искрен. Така. Еве, сведоци сте и вие, би дозволил да ве замолам и за ваше видување во тој контекст, како што тие ви дават поддршка во вашиот порив на артикулација. Ние им даваме поддршка на пензионерите. Да, веќе сегогаш... имаме, да. Тоа господинот Јанаки Митровски. Добар вечер, повелете. Благодариме за поддршка. Добар вечер, добро ден. Еве, господин Митровски, вас ќе прашам, како ви е ставот и видувањето за незадоволството на представниците на судските служби кои 6 месеци и половина година се на улици и си го бара своето право? Ставот може да биде еден единствен, тоа е да биде со полна поддршка за нивните барања, не бараат ништо што е надвор од рационалното. Многу ми не забораваат дека судот не може да функционира без помошен кадар, затоа што да, точно, судијата е тој што носи одговорност и неговите авторитет е најголем. Меѓутоа, без доставна служба, без службеници, без стручни служби, судот не може да функционира, веројатно тука е нивната мок и може би треба да размислуваат на следенчего, на тоа е штрајк да го парализираат судот. Ова го говорам со полна одговорност, бидејќи тоа би штетало на
мојот приход, бидејќи го не работи судот, јас како адвокат нема да работам, меѓутоа мораме да имаме разбирање со луѓето, особено во услови кога државниве функционери преку своите инсталации во Уставен суд си ги дигнаа за 78% своите примања, а немаат слух за овие луѓе и конкретно, например, судски полицаец не добива додаток од 35% за ризик, иако е прв на ризик на влезот на кривичниот суд конкретно и по судници каде што секој ден се соочува со луѓе обвинети, па и за најтешки кривични дела. Така е. Како е ставот со вашите колеги? Верувам дека разговарате. Дали се организирате вие некако да им дадете некаква подршка со оглед дека сте составен дел на овој тим? Малку погласно, каков е ставот на моите колеги? Да, дали имате некаква изградена... Јас можам да ви кажам каков е лично мојот став и можам да изразам незадоволство за тоа што адвокатска комора може би не излага со позитивен став на овие луѓе, а сигурно треба и издруженијето со судии, може би со резерва, кажам, ова може и до меѓу време излегне, затоа што видов дека председател на судскиот совет излезе со поддршка. Така да, мораме да имаме многу попозитивен став со овие луѓе со кои што патеме секој ден работиме. Да. Благодариме. Во секој случај ви благодарам што бевте дел од гласот на народот. И лично присуствуваше на нашите протести. Благодариме многу. Уште еднаш ка почит. Не ве слушам баш. Да. Сакам да додадам, ескон спомна господ Митровски, комората, адвокатската. Така е. Дали ви се обрати? Ние се обративме до адвокатската комора. Од поединци адвокати, односно од грото адвокати имаме поддршка и доаѓаат да учествуваат на протестот, а се уште официјално немаме одговор од позитивен одговор од адвокатската комора. Да. Јас се надам после оваа емисија секако дека се гледа и дека ќе има фидбет во секој случај, а најмногу од Министерот за правда, што не е ингерентен да даде оценки, со оглед го слушнав денеска на прашање моите колеги кои ме е должност да поставуваат прашања, должност е на Министерот да застане пред нив и да даде одговор. Така е. Јас се го поканувам господин Министер Лога да повели во гласот на народот и во вечерното шоу во секој случај малце да коментираме и дискутираме за се ова што ни се случува, околу промената на тоа експресната промена на КЗА, кривичен законник и сетона, кој создава големи број на шпекулации и сетона, но апропо и ова што е есенцијално, бидејќи без судските служби, господине Лога, верувајте ми, ќе ви бидат празни судовите, а судиите ќе бидат осамени. Колку вам како министер, ај покажете во секој случај поинаква страница од претходните кои може би декларативно или така, да речам, се перфидно или проформа ќе дадат поддршка. Покажите вие поинаква слика и дајте им поддршка и смените ја со досегашната индолентна и незаинтересираност од страна на вашите колеги да се реши ова горливо прашање. Се надам дека господинот Лога, не дека ќе, ја верувам, дека ќе провладува разумот, бидејќи во некоја прилика гледам дека Маци има некој слух во него, али... Но... Јас се надевам, да. Во драмките на се тоа, ве, јас ми сакал ова емисија да донесе своји резултати и своји видувања. Кои се вашите пораки? Што ви сакале да порачате во секој случај, имајќи факт дека вие продолжувате, да, ние не застанувате, надешта кај вас и натаму? Да, пораката е достоинствен живот, живот за секого. А би сакале да, побрзо да се изнајде решение додека траат преговорите, односно во спротивно би биле принудени да прогласиме штрајк. Тогаш би биле многу проблеми ќе се отворат, бидејќи не само за адвокатите, извршителите и нотарите. Ќе запрат многу судења, ќе запрат издавање на многу уверенија и ќе се блокира судскиот систем. Затоа ги замолувам разумно да седнеме на маса, да се договориме, односно да ги видат нашите барања, веќе ги слушнале и да најдат решение, односно од нашиот буџет, од тој што ни е предвиден, да ни ги вратат средствата, да најдеме начин како и да бидат задоволни судските службеници. Ги поздравувам воедно сите синдикати што... Ми го земавте зборот, јас сакам тука... Не, толку убаво. Јас сакам толку преку вас да се испрати една порака до синдикати да се направи една, се надвам, една заедничка средба, една заедничка ситуација, да донесете една декларација или како да речам, за некако да се решат овие не само на еден унилатерален план или начин,
туку се вкупен за сите луѓе кои се засегнати и се загрижени за својата социјална. Јас исто тоа го посакувам, секоја чест да желбата да веќе почнува да ни се остварува, односно, ние како независен синдикат на судска администрација први во март го почнавме протестот. Откако се беа изгласени 78%. После неколку протести ни се приклучи Сдруженијето на судска служба. Сега во септември ни се приклучи САДУ, односно КССМ и Синдикатот за правосудство, и еве денес најава дека УПОС ќе ги поддржи нашите протести. Па да видим, им оставаме отворена врата, бидејќи они, иако склучија за 10% покачување на плата, увидоа дека сгрешиле и ги покануваме со нас да исправат таа грешка. Тие не се пишман, Наджи, туку самите власти испадна недоветни, новинарска забелешка, непрофесионални, нехумани и А како ги притиснали, како самите власти? Зашто нас не притисна да подпишеме? Ние како синдикат не подпишавме. Се пуштивте КССМ не пуштивте. Опасна провокација во секој случај, ја ќе ја подржам. Јас се цврна на ракавица, значи јас ги поканувам да се приклучат кон нашиот протест, кон нашите барања. Јасни се нашите барања, не се од до, него нашите барања се јасни. И мислам дека во позитивен контекст веќе денеска... Која е бројката, извини, севкупна, дали ви е позната на синдикатите во Македонија, вклучувајќи и вашиот, УПОС и сите што ги направивте синдикати? Па се зависи за правосудството, можам во мојот домен да зборам, имаме три синдикати. Тоа е независен синдикат на судска служба, синдикатот на САДО, односно на правосудство, и УПОС. Тоа се само три, и едно здружение имаме од колешката Кештер. Значи тоа е на армија на луѓе кои треба да се организираат и да му речат не на ваквиот политички амбиент. Па тоа се сите 2080 вработени. Да. Господи Величко, ви благодарам многу што бевте дел од Гласот на народот. Ми беше задоволство што дојдовте и ја кажавте вашата ситуација, упативте порака до највлијателните служби, институции кои треба веднаш да преземат иницијатива, бидејќи дефинитивно и таа бројка од 1,2% доверба на граѓанството кон судот, верувам да ќе падне на нула. Точно. Така, ви благодарам на поканата, ви благодарам што не поддржувате еве од почетокот на протестите. Би ве замолила до крај да останете со нас и оваа битка заедно да ја издействуваме, бидејќи без вас новинарите и медиумите ние ништо нема. А секогаш телевизија Вистина е вистинска телевизија, така е. И мојата маленкост и нашите емисии и Гласот на народот ќе биде со вас. Секогаш кога ќе вие посакате, ние ќе ве следиме и ќе ви дадеме несебична поддршка. Вам почитувани, благодарам што бевте со нас во овие изминати 45 минути. Секогаш велам еден школски убав 45 час минутен час. На брзо меѓутоа е директно есенцијално, упатени се сите пораки што треба. Бидете ми живи и здрави, ве очекувам утре во вечерното шоу, политички шоу, кој е не само за политика, тука планираме и севкупниот амбиент, како во културата, уметноста, политиката, реков дипломатијата, да бидат составен дел. Се надам дека ќе задржам вниманието и утрешната емисија, која е започнала во 21.15. Затоа останете со програмите на телевизија Вистел. Штедачка благодарам. До гледање. Ви благодариме што бевте дел од Гласот на народот со Слободан Томич. Ве очекуваме утре, во исто време, на Вистинска телевизија.